Еве од Копенхаген. Едно кратко видео. Вчера и во Шведска. Можеби е време да размислиме да го реоформиме ВМРО по правилни принципи, вистински принципи, искрени принципи, принципи кои што се блиску до народот. Зошто го зборам ова? 90-те години се реоформи, односно оформи ВМРО како политичка партија токму во Скандинавија. И подоцна дојде по историски пат до Македонија и го додаде името ДПМНЕ. Меѓутоа, во овие 30 години, за жал, партиите се отуѓија од народот, народот скапува во мизерија и едноставно не ги исполнија очекувањата, односно не се оправда довербата што се имаше во таа партија. А дотолку повеќе што партијата застранува, колаборира со криминалци, едноставно учествува во промена на изборни, односно кривични закони, законици, за да има амнестија на криминалот, ама од луѓето кои што се блиски во кабинетот. Тоа не беше идејата, господа, зашто и како беше оформена ВМРО и подоцна ВМРО-ДПМНЕ. И мислам дека е време да се остават старите форми, да изумрат. Нашиот народ заслужува и му треба повеќе да живее нормално, да може да го прошета светот, да може да мисли на иднината на децата, квалитетно здравство да има, да не умираат луѓето од болести кои што овде во Данска се излечиви, а кај нас се терминални. Да не им даваат лажни лекарства на онкологија, разблажени водички раствор и така натаму. Можеби е време сето тоа да го смениме. Размислете.